Što je dropka? Dropka je količnik na dva brojevi. Evo da zemljamo 3 podeljeno na 5. Količnik na dva brojevi pojednako zapišem. Evo ovako zapišem. 3 crtička 5. Količnik na dva brojevi pojednako zapišem se vika dropka. Ili, ako imam količnik a podeljeno na b, to a pojednako zapišeno a crta b. Dropka je ovaj zapis a podeljeno na b. 3 vrs 5. Znamo дека не се дели со 0, значи b треба да ми биде поголемо од 0. Ај тоа да запишеме. Деленикот сега го викаме 3 е бројтел, односно а е бројтел. Делителот 5 го викаме именител, односно b го викаме именител. Знакот за делење го заменавме со дробна, со црта, таа се вика дробна црта. Дропка е 7 десетинки. Што ми покажува броителот на секоја дропка? Броителот ми покажува на колку еднакви делови е разделено целото, во овој случај на 10 еднакви делови, а колку делови разгледуваме? Тоа покажува броителот, разгледуваме 7 такви делови. Друг пример за дропка ќе уземам 8 во броител, во именител, ево 12 да уземам. Целото поделено на 12 еднакви делови, а ние разгледуваме 8 такви делови. Друг пример за дропка ќе ми биде, можам да вземам 17 третинки. Целото разделено на 3 делови, а јас разгледувам 17 такви делови. Или друг пример може да ми биде 10 врз 2. Тоа е дропка. Или, например, 16 осминки. Што забележувам во овој случај? 7 десетинки. Целото разделено на 10 делови, а разгледувам 7. Значи, ова е помало од едно цело. Дропката во општо облик, која е помало од едно цело, напишуваме а врз b помало од 1, а тоа е во кој случај? Кога а е броителот е помало од именителот, или именителот е поголем од броителот, се едно што ќе кажеме, што ќе разгледуваме. Ваквите дропки, и кои броителот е помало од именителот, кои се помали од еден, тие се помали од еден, ги викаме чисти дропки. Негде може да се сретне и терминот прави дропки. Кога а врз b е чиста дропка? Кога броителот е помало од именителот. Дали е чиста дропка 8 12-тинки? Да, и таа е чиста дропка. Меѓутоа овде забележувам нешто што го немам во примерот кај 7 десетинки. Забележувам и броителот и именителот дека можам да ги поделам со еден исти број.
Кога тоа ќе забележите кај дропките, препорачувам да го сторите на самиот почеток. Пример, ако имате операции со дропки, пожелно е на самиот почеток, кога имате вакви случаеви, да ги скратите тие дропки. Значи, оваа постапка, до сега ја изведувам, се вика скратување на дропки. 8 поделено на 2 е 4. 12 поделено на 2 е 6. И уште можем да ги делам броителот и именителот со бројот 2. Ке добијам 4 поделено на 2, 2. 6 поделено на 2 е 3. Сега таа дробка веќе е нескратлива дробка. Не може повеќе броителот и именителот да се делат со еден исти број. 8 12-тинки и 4 6-тинки беа скратливи дробки. 8 12-тинки со оваа постапка ја запишав како нескратлива дробка. Што забележувам кај дробката 17 третинки? 17 да се дели на 3. Добивам повеќе од 1. Дробките, како 17 третинки, односно А врз Б, поголеми од 1, се во случај кога броителот е поголем од именителот. Или можете да запишете дека именителот е помал од броителот. Ваквите дробки ги викаме нечиста или неправа дробка. Да видиме што станува кога имаме, што треба да сториме кога имаме таква дробка, која е поголема од 1. Дробната црта ни заменуваше знак за делење, значи треба 17 да го делам на 3. Што ќе добијам ако 17 го делам на 3? Односно 17 третинки, што од ова ќе произлезе, од таа дробка. 17 да се дели на 3 е 5. 5 по 3 15. До 17 ми требат уште 2. Именител беше 3 и овде ќе го препишам 3. Значи, оваа дробка ја претворив во нешто што се разликува од дробките, од чистите дробки. Тука имам природен број. Тоа го читам 5 цели или 9 цели, зависи колку ќе имам, а ова е дробниот дел. Значи овде имам 5,2 третинки. Нечистата дробка ја претвори во тој мешан број. А што ако имам потреба мешан број, а сигурно ќе имам, да претворам во нечиста дробка? Како тоа ќе го направам? Тие пак мора да бидат петтинки. Сега, броителот треба да превели. Броителот го пределуваме на овој начин. 5 по 2, 10, плюс 4, 14. Значи, секогаш постапката е истата. Именителот го множиме со целото, тој производ го собираме со броителот и тоа го запишуваме како броител на неправата, нечистата дробка. Понатам, 10 половинки, и тоа е дробка. Меѓутоа, овде забележувам дека броителот е делив со именителот. 10 поделено на 2 е 5. 16 врз 8. Забележувам дека 16 е деливо на 8.
je 2. Ili, u slučaju kога već imam drobka A vrst B i pri to A je delivo na B ili B je delitev na A, to ću zapišem, B je delitev na A, tu već dobivam prividna, to se vika prividna drobka i dobivam priroden broj. To bi bilo za ova prva lekcija od drobki i sami od naslovni kaževa дека ова е поим за дробка и видови на дробки. Да повториме. Што е дробка? Количник на два броеви поинаку запишан. А врз Б е општ облик на дробка. Запиши дробка во општ облик, тој ќе запишеме со А врз Б. Бидејќи Б именителот ни е делител, со нула не делиме, треба да спомниме дека Б треба да ни биде поголемо од нула. Што ни покажуваше броителот на дробката, а што именителот? Именителот ни покажува на колку еднакви делови е разделено целото. Броителот ни кажува колку такви делови разгледува. Видови на дробки. Овде имавме чисти дробки. Општ запис на чиста дробка е А врз Б помало од 1. Чистите дробки се секојаш помали од 1. Тогаш броителот е помало од именителот или именителот е поголем од броителот. Овде имаме нечиста или неправа дробка. Звино овде. Таква е 17 третинки или 14 петинки. Општ запис на нечиста дробка е А врз Б. Тоа тие се секојаш поголеми од 1. Кога дробката А врз Б ќе биде нечиста дробка? Кога броителот е поголем од именителот или именителот е помал од броителот. Што може да се стори со дробката која е нечиста дробка? Таа се претворува во мешан број. Овој запис, кој викаме мешан број. Или, ако сакате, општ запис на мешан број е А, Б, С. Во броител Б, именител С, а цели имам А. Како мешан број се претворува во овој нечиста дробка се претворува во мешан број? Делење. Заменува дробната црта. 17 поделено на 3 е 5. 5 цели 5 по 3 15, до 17 ми остануват уште 2. Третинки беа третинки ќе види. Значи ова имам 5 цели и 2 третинки. Што ако имам потреба обратно, мешан број да претворам во нечиста дробка? Именителот го множам со броителот, 5 по 2 10, собирам со именителот го множам со целото. 5 по 2 10, собирам со броителот, 14 петинки се остануват. Или овде, во општ случај ќе имаме истиот именител ќе ми остане. А броител ќе ни види А по С плюс Б. Благодарам на вниманието.